Генерален проблем во борбата против компјутерскиот криминал представува немањето заедничка база на податоци за истрагите кои ги водат државите за случаите на компјутерски измами, велат експертите. Софистицирани криминалци и хакери во последно време се почесто пробиваат банкарски сметки на бројни граѓани ширум светот. Нема држава во 21-виот век која самостојно може да се справи со овој проблем. За таа цел Советот на Европа заедно со Европската унија го реализира проектот IPROSIC за вмрежување на државите од југоисточна Европа и Турција. Треба да се воспостави таа врска преку информатичката технологија за да се дојде до компјутерскиот криминал, односно приходите од тие кривични дела. Се надеваме дека во следните неколку години ќе ги развиеме алатките и вештините кои ни се потребни. Очекуваме позитивни резултати, а ова искуство може да послужи и на остатокот од светот во борбата против овој проблем. Како и останатите балкански држави, Македонија е потписник на протоколите за соработка и меѓународни конвенции кои се однесуваат на организиран криминал и перење пари. Во наредниот период државата ќе треба да ја усогласи легислативата која се однесува и на компјутерскиот криминал. Преку следење на европските закони и директиви, преку размена на искуствата со експерти од другите држави од Европа, како и искуствата во регионот, очекуваме да ја увидиме моментната состојба, да ги дефинираме потребите за промена и хармонизација на легислативата, да се направи промена и усогласување на процедурите, да ги зајакнеме капацитетите за компјутерски криминал и спречување перење на пари преку интернет. На конференцијата која два дена се одржува во Охрид учествуваат околу 80 кривични судски представници, експерти за компјутерски криминал и представници од финансиските институции од балканските држави.